Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Денес во Собранието започнува јавната расправа за Законот за јавното обвинителство. Очекуваме отворена, суштинска, плодна дебата за ова законско решение, кое е значајно и за правдата и за граѓаните. Воедно, ова е можност ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски да одлучат дали ќе застанат зад Законот за јавното обвинителство или, како и досега, ќе застанат зад криминалот. Законот за јавното обвинителство овозможува сите предмети на Специјалното јавно обвинителство, но и сите останати случаи да имаат професионална и објективна завршница, затоа што само така ќе се врати довербата на граѓаните во правосудниот систем. Политиката мора да остане надвор од избора на обвинителите, за да им остави простор за независно, стручно и објективно постапување, а тоа ќе се постигне само ако се донесе законот. Сите демократски капацитети во државата и нашите стратешки меѓународни сојузници го поддржуваат законското решение кое обезбедува независност и професионалност на јавните обвинителства. Само ВМРО-ДПМНЕ е против. Очекуваме дека со денешната јавна расправа ќе се подобри текстот на законот, кој е важен за нашиот евроинтегративен процес. Законот за јавното обвинителство не е услов пред ЕУ, но е добра можност да покажеме дополнителен аргумент, да покажеме демократски капацитет за градење на силни, независни институции кои ќе се борат против криминалот и корупцијата. Убеден сум дека свесноста кај пратениците од важноста за овој закон е голема и дека по влегувањето во собраниската процедура ќе биде обезбедено потребното мнозинство за негово носење. Благодарам.